Lamborghini Urus запиша уште еден рекорд. Стана најпродаван модел на марката за најкратко време. Од своето пазарно лансирање пред 4 години произведени се 20.000 примероци од него. Урус беше катализатор за удвојување на големината на фабриката на Ламборгини во Сант'Агата Болоњезе, а вработени се нови 500 луѓе. Се крчкаше во главите на инженерите и плановите на менаџерите уште пред 2012 година, кога на салонот на автомобилите во Пекинг беше покажан првиот концепт. Веќе тогаш се знаеше дека ќе постигне голем успех, бидејќи го поседуваше најбитното, привлечноста како секој вистински Ламборгини. Иако механички доста близок со своите роднини од Volkswagen групацијата, тој сепак се изроди од наследството на италијанската компанија. Беше совршено дополнување на понудата на суперавтомобили, нудејќи луксуз во секојдневното користење и спортско возење на оние што ќе го посакаат тоа. Ова го може благодарејќи на шесте режими на работа, меѓу кои два се тркачки, а три теренски. Каква репутација постигна Урус, најдобро кажува фактот што повеќе од 70% од неговите купувачи се нови за марката.